А синоќа во Гевгелиската болница почина родилка и нејзиното бебе. Родилката, која била од Дојран, била породувана со царски рез. Министерството за здравство испрати стручна комисија да испита што се случило. Стојне Митева е пред Гевгелиската болница. Ја вклучуваме за повеќе информации. Стојне, повели. Така, благодарам за најавата. 32-годишна жена од Дојран заедно со нејзиното бебе, синоќа околу 23 часот и 20 минути, починала на гинеколошкото одделение во Гевгелиската болница. Првичните и неофицијални информации кои ги имаме до моментов е дека за време на породувањето со царски рез дошло до компликации, при што двајцата гинеколози и анестезиологот и покрај обидите не успеале да ги спасат животите на мајката и бебето. Во моментов нашата екипа пред Гевгелиската болница, каде очекуваме и официјална изјава од директорот Сретко Јованов. Засега дознаваме и дека по синоќешниот настап увид извршиле и СВР Гевгелија и јавен обвинител од Велес, кој дал налог да бидат телата префрлени на обдукција во Скопје. Сопругот, како што дознаваме, обвинува дека неговата сопруга нема никакви компликации во текот на бременоста и дека смртта е настаната од лекарска грешка. Од Министерството за здравство информираат дека испратени се веќе стручниот тим од Скопје за Гевгелија да се увиди состојбата на терен и дали породувањето е извршено согласно процедурите. Што точно се случило и кои се причините, ќе дознаеме, како што реков, од директорот на болницата. Тоа е она кое што го имаме како првична и неофицијална информација, повеќе за смртта на мајката и бебето во вестите во 18 часот.